Во дневникот на регионалната телевизија од ВАК ќе гледате. Стојановски ја презеде градоначалничката функција и Општина Дебарца официјално доби нов градоначалник. Во еден ден исплатени сите субвенции за пчеларите, тврди министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Николовски. Во дневников и за локални актуелности, како избор на вестите од светот и спортот, започнуваме. Новиот градоначалник на Охрид Јован Стојановски денеска посвеченото врачување на уверенијето од страна на Општинската изборна комисија официјално стапи на должност. По врачувањето на уверенијето новиот градоначалник Стојановски и претходниот Бакрачевски има полчасовна средба и прима предавање на должноста. Јован Стојановски денес официјално ја презеде функцијата градоначалник на Општина Охрид. Тој истакна дека сосема логички е најпрво да се дозаврши процесот на снимање на јавната администрација, да се види состојбата со јавните предпријатија, да се види со кои ресурси се располага, кои се проблемите со кои се соочуваат, за да може да се проложи со финансиска консолидација и реорганизација на општинската администрација. Скенирањето понатамошно на финансиската, организацијската и техничката поставеност на јавните комунални предпријатија и на општинската администрација е приоритет во ова почетна недела од мандатот, а напоредно ќе се работи и она што најмногу не очекува нас или мене како нов градоначалник, а тоа е изготвувањето на буџетот за 2018 година. Се разбира дека тоа се двата приоритети на кои што во овој момент мораме да работиме, затоа што календарската година привршува, започнува новата, а ние мораме да ги изготвиме буџетските програми, да ги ревидираме постојните програми, како би можеле во 2018 година веќе да програмски бидиме ориентирани како Општина Охрид. Наредната недела Стојановски истакна дека во рамките на почнатиот проект со меѓународните институции почнуваат обуки за вработените во администрацијата, а со вклучување на млади луѓе за проекти со кои ќе се аплицира за добивање нови средства од меѓународни фондови, ќе се отворат и нови работни места. Бакрачевски истакна дека во изминатиот 4-годишен мандат е постигнато многу, имајќи ја предвид ситуацијата, потенцирајќи дека беа остварени голем број проекти, биле решени голем број проблеми на охриѓани. Го подобривме нарушениот имиш на Обштинската администрација. Второто поле на кое што сум особено горд е зората на финансиска консолидација на Обштина Охрид. Значи, вратен е голем дел од првобитниот долг со кој што се соочивме на почеток на мандатот. Првата сериозна меѓународна промоција и презентација на Охридското природно и културно наследство и на вредностите на Охрид. Знаете, дека во изминатите неколку години успеавме Охрид да го промовираме во над 220 мејнстрим медиуми насекаде во светот, започнување на оние долго најавувани и ветувани капитални проекти за Охрид. Знам дека новиот градоначалник ќе ги проложи веќе отпочнатите проекти, а јас ќе се посветам на мојата примерна професија, обновувајќи ги своите вештини во интервентната кардиологија, додава Бакрачевски. Општина Дебарца доби нов градоначалник. Зоран Огачевски по превземањето на мандатот даде символична наредба да се исклучат камерите и вратите на општината ширум да се отворат, што според Огачевски е доволен показател дека општината ќе биде достапна за сите. Новиот градоначалник од редовите на коалицијата Живот во Македонија за сите, предводена од СДСМ, Зоран Ногачевски, седна во градоначалничката фотеља и од денес официјално ќе раководи со Општина Дебрца во текот на наредните 4 години. Примо предавањето на функцијата меѓу досегашниот и новиот градоначалник започна во кабинетот на Општина Дебрца во Белчишта, во присуство на семејството, блиски роднини и пријатели, поддржувачи и симпатизери на градоначалникот, како и општинската администрација и советничката група. Граѓаните на Дебарца одлучија. Овој пат довербата ми ја дадоа мене како кандидат за градоначалник на коалицијата Живот во Македонија за сите, предводена од СДСМ, ни ја дадоа на кандидатите за советници од истата коалиција. Ни дадоа голема чест, ни дадоа голема привилегија, но ни дадоа и голема одговорност и големи обврски. Прво сакам да ви благодарам на сите, баш на сите кои што ни ја дадовте до вербата, кои што се најдовте во нашата визија, во нашиот план за Дебарца. Им благодарам и на сите, и ги почитувам и сите оние кои не гласа, го респектирам и нивното мислење. Ветив
и пак овде ветувам дека ќе бидам градоначалник на сите граѓани на Дебрца. Градоначалникот Зоран Ногачевски потенцира дека ќе биде градоначалник на сите граѓани на општина Дебрца без разлика на верска, национална и партиска припадност. За почеток на неговиот мандат даде символична наредба да се извадат камерите од внатрешните простории на општината и широко да бидат отворени вратите, општината да биде достапна за секој еден граѓанин. Без оглед на нација, вера, без оглед на партиска припадност. Дебрца ќе биде дом на сите граѓани. Ветив дека ќе биде отворена, транспарентна, услужна, правична, одговорна општина. Општина за сите граѓани на Дебрца. И затоа денеска, прво што дадов наредба на симболичен начин да бидат исклучени камерите од натрешните простории на општинава. И широко да бидат отворени вратите за сите граѓани на Дебрца. Понудивме многу проекти во нашата програма и стојам за сите нив заедно со мојот тим, додаде Ногачевски, истакнувајќи дека таа ќе се менува само во согласност со граѓаните, со заеднички сили и координација, затоа што секој еден граѓанин е важен во градење на Дебрца каква што ја посакуваме. По примопредавањето на функцијата градоначалник во Обштина Дебрца, со своје сообщение се огласи Обштинскиот изборен штаб од ВМРО-ДПМН, која пренесува пораката од поранешниот градоначалник на Дебрца Игор Трајковски. Во сообщението се вели, Обштина Дебрца го направи својот избор и согласно тоа секогаш треба да се почитува волјата на жителите на Обштина Дебрца. Впрочем, тоа ми представувало главно мото во изминативе 4,5 години. На новиот градоначалник на Обштина Дебрца Ногачевски му го честитам мандатот и му посакувам успех во реализација на проектите поврзани со Обштина Дебрца. Притоа напоминувам дека во мојот мандат Обштината имаше најголем прогрес, па од тука се надевам дека и половичната негова реализација на она што го спроведовме, додека бивме на власт, ќе представува успех. Транспарентноста била наша одлика, па затоа известуваме дека ја предаваме Обштината Дебрца со позитивно салдо од 879.269 денари. Ваквија домакински пристап го очекуваме и од сега веќе градоначалникот Ногачевски. Напоменуваме дека видно ќе ги следиме сите негови деања поврзани со Обштина Дебрца, се вели во сообщението од досегашниот градоначалник на Дебрца Игор Трајковски. Сите поднесени преговори за локалните избори се одбиени од Државната изборна комисија. Седницата на Државната изборна комисија завршила изутринава. До комисијата беа поднесени вкупно 46 преговори, од кои 43 од ВМРО-ДПМН, по еден од ТМРО, од Алијансата за албанците и од Левицата. Против ова одлука се поднесува тужба до Управниот суд во рок од 24 часа од приемот на решението. Управниот суд е должен да донесе одлука по жалбата во рок од 48 часа. Исплатени субвенциите за пчеларите. Остварив десетици средби со сите пчеларски издруженија, пошто владата донесе одлука за поддршка на овој сектор во целост, вели министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски. Во еден ден се исплатени сите субвенции кои што беа за пчеларите. Тоа е една од првите одлуки која што ја направив откако станав министер, вели министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Лјупчо Николовски. Првите исплати во министерството беа за 2300 пчелари над 2 милиони евра. Во моментот се носат, се креираат сите програми и верувам дека ќе има мерки преку кои што ќе биде препознаени пчеларите и во програмата за директна поддршка, преку нашата поддршка на национално ниво, но и со мерки кои што ќе бидат градени во програмата за рурален развој. Министерот Николовски додава дека владата донела одлука за поддршка на секторот пчеларство откако биле остварени десетици средби со сите пчеларски здруженија, поточно со сите чинители во овој сектор. Тоа што со ребалансот на буџет добивме поголем износ на средства, односно за до крајот на годината ни беа овозможени на целиот сектор дополнителни 10 милиони евра, кои што беа наменети за секторот земјоделство и рурален развој, значи дека владата става акцент на целокупното земјоделско производство и тоа го направивме уште во првите 100 дена, каде што предвидивме дополнителни 10 милиони евра, кои што до крајот на годината
ќе бидат насочени кон поддршка на целокупното земјоделско производство, вклучително и пчеларството. Инаку неодамно министерот најави дека ќе се засилат инспекциските контроли затоа што се уште еден од клучните проблеми во овој сектор е нелојалната конкуренција. Освен што на тоа се пожалиле пчеларите и тој лично имал сознание за продажба на фалсификуван мед во маркетите. Отстранети сите пречки за исплата на субвенциите, вели министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство. Според Николовски останува уште мал дел за исплата за 2016 година. Тој тврди дека за 3 месеци биле исплатени 70 милиони евра. Отстранети се сите пречки за исплата на заостанатите субвенции, информираше министерот за земјоделство Лјупчо Николовски. Најпрво, како што вели министерот, стапи на сила дел од обврската во Законот за земјоделство и рурален развој, со кој сите должници кон Управата за јавни приходи не можеа да ги добијат субвенциите, а проблем беше функционирањето на акционерското друштво водостопанство, кое според министерот не сакаше да ги внесе податоците за сите должници во системот на почетокот на јуни. Јас сум презадоволен затоа што и покрај овие пречки и пречките кои што значаа она слабост која што беше и во платежната агенција, таму договорот за одржување на софтверот беше истечен кон крајот на мај и платежната агенција беше оставена без компанија која што ќе ги креира мерките и решенијата, и тој проблем заедно со ангажманот на вице-премирот Кочен Јушев го решевме се со цел земјоделците што побрзо да ги добијат своите пари и неселективно во целиот овој период се исплатја сите субвенции поднос на сите мерки. Владата во меѓувреме го усвои акцискиот план за постапување по предметите за настанатите штети од временските непогоди што се случија во 2016 година, а што беше започнато според одредбите од Законот за заштита и спасување. На овој начин, велат од Министерството, се деблокира процесот за исплата на обештетувањата на земјоделците кои во 2016 година претрпеа штети во земјоделското производство од пролетниот мраз, градот и поплавите. Останува уште мал дел за исплата за 2016 година. Над 70 милиони евра се исплатени во овие 3 месеци и постојано и секојдневно тече исплатата на субвенции. Најотговорно тврдам дека ја забрзуваме целата работа и платежната агенција исто така, нашето скенирање покажа дека има проблем со целокупниот капацитет и потенцијал кој што го има, кој што исто како во оваа агенција ќе биде насочена кон зајакнување, исто така со поддршка на владата на Република Словенија. Така да во делот на субвенциите секојдневна е исплатата и уште само мал дел од субвенциите за по програмата за 2016 година не се исплатени. Николовски информираше дека ресорното министерство до бирото за судски вештачење испрати вкупно 14.360 барања за 34 општини за исплата на обештетување од временските непогоди што се случија во април оваа година. Под мотото «Децата за децата» во рамките на Обштинското угостителско стручно училиште се спроведе хуманитарна акција за помош на децата од социјално најзагрозените семејства во Обштина Охрид, со што се одбележа неделата на борба против гладта од 16. до 22. октомври. Хуманитарна акција од децата за децата во Обштинското угостителско стручно училиште со што се одбележа неделата на борба против гладта од 16. до 22. октомври. Целта беше да ја поттикне хуманоста кај младите и преку конкретни дела, да се покаже солидарноста и грижата за нашите сограѓани деца кои што живеат во тешки социјоекономски услови и секојдневно имаат проблеми како да се прехранат, велат од училиштето. Тие додаваат, невидливи стопени од сиромаштија, стотина илјада луѓе не зна дали денеска јадат. Тажно е што децата, пензионерите, напуштените и осамените денеска во Македонија ке немаат ниту еден оброк, а зборот глад се почесто се слуша во јавноста. Стотици граѓани со години имаат само еден топол оброк во народните кујни. По тој повод во нашето училиште беше апелирано на хуманост во рамки на можностите да се донираат прехранбени продукти кои што се со подолг рок на траење, како конзервирана храна, тестенини, брашно, средства за лична хигиена. Во соработка со Црвениот крст беа донирани на лицата кои што имаат најголема потреба од нив, велат од Обштинското угостителско стручно училиште Ванчо Николески.
Во сабота на 21.10. во Центарот за култура Григор Прличев ќе се одржи едно вечерна слове на Незаборав. Љубителите на старата македонска чалгиска музика ќе имаат можност да го проследат настапот на ансамблот Бисери, ансамблот Билјана јуниор, а како специјален гостин свој настап ќе има маестро Зоран Ѓорлев. Песната е нашиот идентитет. По старата македонска чалгиска музика сме препознатливи и уникатни во светот. Преку ваквите настани ќе го исполниме аманетот на авторите кои стојат за овие дела и само така ќе ги сочуваме од заборав, вели организаторот на овој настан Ѓоко Алоски. Настанот започнува во 20 часот, а билетите по цена од 100 динари може да се купат во специализираната музичка продавница Зизи Топ во Охрид. Полициската станица од Струга превзема мерки за проноѓење на засега непознат сторител, кој синоќа околу 22 часот пред угостителски објект во Струга извршил физички напад врз 32-годишниот В.Ј. од Струга. Физичкиот напад е случаен пред угостителски објект на улицата Боро Хаджиевски во Струга, каде засега непознатиот пристигнал со патнички автомобил и од кафебарот го повикал В.Ј. надвор да поразговараат. Тука во еден момент од меѓусебната комуникација засега непознатиот сторител физички го нападнал В.Ј. задавајќи му два удари со тупаници во пределот на главата, пошто со брзање избегал со својот автомобил. А поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 36-годишниот СТ од Охридското село Горенци, како и против 54-годишниот НС од селото Требеништа. На 20 минатиот месец, по писмена наредба од судијата на предходна постапка, полициските оперативци извршија претраз во домот на СТ во селото Горенци. Притоа пронајдоа три пушки, 127 куршуми различен калибар, три празни кожнени реденици за муниција и два прибори за чистење на оружје. Тој оружјето и муницијата ги поседувал нелегално, но односно немал соодветна дозвола за поседување и носење огнено оружје. Истиот ден извршен е претрес во домот на второ пријавениот НС, при што пронајдени се 20 куршуми, 95 каписли за ловна муниција, барут, сачми и машина за рачно полнење на ловната муниција. Пронајдените предмети се одземени и предадени на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Скопје. Во дневникот следува временската прогноза. Според АКУ Ведер Балканот оваа зима го очекува топла зима со недостаток на снег и дожд. Како што е наведено во прогнозата, зимата остро ќе започне на северна и западна Европа со чести бури кои ќе донесат ветер и дожд. Додека на Балканот главната карактеристика за оваа зима ќе биде сушата. Стравувањата се дека сушата ќе биде уште полоша на крајот од зимата, што може да донесе сериозни последици врз земјоделството следната година, а и да го зголеми ризикот од пожари летото и есента. Почитувани на регионалната телевизија одва го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.